8 декември е 342-иот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 23 дена. 883-та година, Свети Климент Охридски, родоначалник на словенската литература и црковно беседништво, прв оригинален словенски и македонски поет, говорник, преведувач, заштитник на Охрид, е назначен за прв словенски епископ на Балканот. По тој повод, Свети Климент Охридски е државен празник во Република Македонија. 1948 година, во Лерин, три жени Македонки од селото Екшису, Леринско, беа обвинети за соработка со партизаните, за што беа осудени на смрт и стрелани. 1948 година е роден Виктор Габер, македонски дипломат и публицист, бил вонреден и ополномоштен амбасадор на Македонија во Австралија од 2004 до 2008 година и претседател на дипломатскиот клуб во Скопје во 2009 година. 1995 година во Лондон почна дводневната конференција на која наместо да се основа Женевската мировна конференција за поранешна Југославија, основан е Совет за остварување мир во 40 земји, вклучувајќи и Сојузна Република Југославија. За висок претставник на меѓународната заедница во поранешна Југославија е избран шведскиот дипломат Карл Билт. 1961 година е роден Ермис Лафазановски, современ македонски писател, историчар и теоретичар на литературата. Тој е доктор по филолошки науки и работи во Институтот за фолклор Марко Цепенков во Скопје. Член е на Друштвото на писателите на Македонија од 1994 година. 2000-та година во Охрид е поставен камен темелникот за обнова на црквата Свети Пантелеймон, која Свети Климент ја изградил во 893 година. 2001 година, од подметнат пожар изгоре црквата во манастирскиот комплекс Свети Ѓоргија во Мала Речица, Тетовско.